иновациски хабови е веќе отворен за пријавување од 3 април, со краен рок 14 мај 2025 година. Другите повици се планира да бидат отворени за пријавување на 15 април, со краен рок 2 септември 2025 година. Дозволете да ги информирам заинтересираните дигитални иновациски хабови, кои веќе функционираат во државата, дека денес Министерството го распишува јавниот повик за заинтересираните дигитални иновациски хабови за учество во консолидацијата на мрежата на европски дигитални иновациски хабови ЕДИХ, со засебен фокус на вештачката интелигенција во овој повик. Обезбедени од програмата Дигитална Европа, во 50% кофинансирање доаѓаат и од владата на Македонија. Оваа година таа можност е отворена и за другите активни дигитални иновациски хабови или нови иницијативи кои можат да се формираат за време траењето на аплицирањето на повикот. Финансирањето на ЕДИХ доаѓа 50% кофинансирање од програмата за Дигитална Европа, а за останатите 50% апликантите треба да обезбедат одржливи извори на кофинансирање. Апликантите треба да поднесат елаборат до Министерството за дигитална трансформација, кој вклучува опис на институцијата, предлог на услуги и активности, план за кофинансирање и одржливост, план за вклучување на клучни партнери и очекувани резултати и индикатори за мерење на успешност. Потребните податоци потребно да се испратат на мејл адресата на Министерството за дигитална трансформација, digital.euro, најдоцна до 3.5.2025 година. Македонија 2025, во која ќе ги слушнеме ставовите, мислењата и идеите на бизнис секторот за дигитализацијата на услугите кон приватниот сектор, процесот на интероперабилност, новите услуги кои ги нуди Министерството, но и методологијата за дигитализација на најпотребните услуги за бизнис заедницата. Во рамки на овој состанок ќе биде одржан и состанокот на секторската работна група, на која што средба ќе биде презентиран и првиот нацрт текст на Националната стратегија за развој на ИКТ.